Јавното обвинителство покрено обвинение против пораничната економска директорка на Клиниката за токсикологија Бисија Илјази. Во писменото сообщение не се споменува нејзиното име, но според содржината на обвинението се совпаѓа со Илјази, која овозможила 17 луѓе да бидат беззаконски вработени на договор на дело, а за тоа да земаат паричен надоместок од буџетот на клиниката. На овој начин додават од обвинителство, буџетот на клиниката бил оштетен за сума од 10.000 евра. Организацијската директорка постапила спротивно на Законот за спречување корупција и судир на интереси, изборниот законник и Законот за здравствена заштита. Во мај годинава склучила договори за дела со лица за нивното работно ангажирање на клиниката, пошто ретроактивно издавала платни налози со кои им исплаќала месечен надомест за нивен предходен наведен работен ангажман. Освен овие лица, обвинетата на списокот додавала и луѓе со кои воопшто не бил склучен договор за дело и на кои истите така им се исплакал надомест за наводно извршени работи. Вработените од клиниката со дописи до медиумите реагираа дека трпат притисок од Илјази. Таа остана како директорка од како министерот за здравство Илјир Демири го разреши медицинскиот директор доктор Данил Петровски. Според Демири, таа не направила никакво прекршување, а Петровски навредувал на етничка основа, иако Петровски тврдеше дека незаконското работење нема врска со етничката припадност на Илјази. Во јавноста таа привлече внимание со непознавањето на македонскиот јазик. Клиниката за токсикологија ја следеа со месеци скандали, каде што вработените велеа дека од тогашната економска директорка трпеле терор бидејќи таа сакала да вработи луѓе кои не биле за таа професија. И покрај реакцијата на Државниот санитарен и здравствен инспекторат, каде рекоа дека договорите за вработување се спорни и им се забрани пристап на тие што работат со неважачки договори, ангажирани од страна на Илјази, тие повторно доаѓа на работа во токсикологија.